гостување на една интересна театарска представа, насловена како Драг Тато во нашиот град. За што се работи од прилогот што следи. Во рамките на успешната соработка на Домот на културата Злетовски рудар од Пробишти пи Домот на културата. Крсте Петков Мисирков од Свети Николе во четвртокот во киносалата во нашиот град гостуваше театарската представа Драг Тато на театарското студио од Свети Николе, која работи во состав на Домот на културата Крсте Петков Мисирков. Еве е изјавата на директорката на Домот на културата од Свети Николе. Младинско драмско студио Глорија работи при Домот на културата Крсте Мисирков од Свети Николе веќе нешто повеќе од 10 години. А ротира, значи нови членови од година на година, ова е преценени аматерско драмско студио. Од овде произлегуваат исто така многу млади надежи и таленти што веќе продолжуваат и натаму професионално да се занимаваат со театарот, со драмата. А офатени се претежно, значи она средношколска популација, има доста добар интерес и одзив кај ова група на гледачи. Ете, пред едно недела дена имавме премиерно представување во режија на Валентина Алексова, што работи како референтна за драмска литературна дејност при Домот на културата. Премиерата беше минатата недела во Свети Николе, па еве сега па за прв пат нешто да прикажам и кај вас веќе надвор од рамките на Свети Николската публика. На што се должи денешно ваше гостување токму во Пробишти? Па ова се должи, значи, на долгогодишна соработка што постои меѓу овие два дома, значи меѓу Свети Николе и меѓу Пробишти. Ја продолжуваме ова, значи, соработка во рамките не само на драмската дејност, значи на фолклорна дејност, музичко сценска дејност, литературна дејност и така натаму, сите дејности што работат во скопот и на нашиот Дом на култура и на вашиот секако. Дали Домот на културата од Свети Николе планира ова театарска представа да презентира и пред друга публика во останатите градови од републиката? Па да, секако, нели, според можностите со кои што располагаме. Во преговори сме, значи, претежно со работката ни активно работа се одвива во источна и североисточна Македонија. Меѓутоа постои тенденција ова да прерасне во една меѓународна соработка со соседна Србија, барем за почеток. Кои други активности ги спроведува Домот на културата? Вака, можам да се пофалам со фолклорот, значи, кој што ова 2012 наредната сушност, ќе бележи 40 години јубилеј, значи активна работа, кој што сега ќе имаме, значи, едно заедничко гостување во Китен, Бугарија, заедно со вашиот фолклорен ансамбл. Тоа е Јанко Глигоров, исто работи при фолклорен ансамбл Јанко Глигоров, што работи при Домот на културата. Освен младинско драмско студио, значи, имаме и детско студио, што работи исто во рамките на Домот на културата, литературна секција исто е активна при Домот на културата, исто и библиотечната дејност, која што може исто така да се пофалиме со доста богат книжевен фонд. Исто би сакал да напоменам и ликовна дејност, значи имаме традиционална меѓународна ликовна колонија насловена како Јуриште. Поразговаравме и со еден од актерите на оваа театарска представа насловена како Драг Тато. Еве се ногеме на сцената за неколку минути и треба да стартува презентацијата на театарската представа насловена како Драг Тато, која што е на драмското студио која што работи при Домот на културата од Свети Николе. Дома не се наоѓа еден од актерите токму на оваа представа. Која е вашата улога во самата представа? Мојата улога во представата е мали, значи јас сум деликвент, глумам како наркоман и живеам во несоодветна средина, во нездрава средина, растам без татко. Живеам со мојата мајка алкохоличарка и брат кој е дилер и наркоман истовремено. Представата треба само да се погледне и да не дозволим да не се случуваат вакви нешта и во реалниот живот. Еве, за оние кои што немаат веќе можност да присуствуваат овде на вашата премиера во нашиот град, а дали може наткако да ја представиме што всушност се работи во самата представа? Значи представата всушност представува дел од секојдневниот живот. Ние се секојдневно се среќаваме со вакви слични работи и мислам дека пожелно да се погледне представата, бидејќи ако ја раскажуваме не е тоа ефектот и нема ништо да доловиме. Колку луѓе, односно колку актери се вклучени во самата представа? 10 актери се вклучени во самата представа и малку подетално околу улогите. Значи како што претходно кажав, има мајка алкохоличарка, брат наркоман и дилер. Имам другар Бане кој што цело време се дружи во представата со мене. Има поштар, Ксенија, која што е продавачка во една продавница, инаку сестра на Бане, и
социален работник. Колко до сега имаш одигнал театарски представи? Се надявам дека ова не е първа и последна. Ова е трета моја представа. Првата беше кога јас имав негде 14 години во 8 одделение. Значи, таа беше повеќе детска представа. Втората представа беше Надуена црпка, таа беше минатата година и ова е трета. Колко што можам да забележам, одамно се вклучена во театарската представа. Што ве те потикна да бидеш член на ова театарска представа токму во Свети Николе? Па не знам, желбата не да се биде славен, туку да се проба да се глуми, да се биде успешен. Еве дел и од театарската представа Драг Тато, која е во режија на Валентина Алексова. Бае! Чекај, Мари! Нема да ме гледаш така, Мали. Нема ништо за тебе. Како нема? Па дали барем погледна? Погледна? И вчера, и денес, и пред една година, и нема. Лаш! Ей! Аа! Ти ти оте почне! Да, ме по-спрако ни заедно! Ту! Я, оле! Те молам, бре! Погледни любово! Денес ми е роден ден! Лаш! Живи, татко! Кога сте колна, на мајка лажа. Но кога сте колна, на татко не лажа. Живи, мајка! Среќен ти роден ден. Те молам, погледни любо, те молам. Нема. А, еве има една судска покана за твојот брат. Како судска? Еј, остави го тоа. Тоа официјален документ. Морам да му го дадам лично. Што направи будало? А што направи сега? Ќе те пријавам, само да знаеш.